че Зело сма. Весели. Да, вам бома лахко. Запели. Песмице, да вам вода, отоплиле. Сърчке. И роке. Нам приправили отрошки пелски збор Врапчки, ки сме под окриљем, севеда, Деловска културнега друштва Солидарност, ки во друго лето празновал 90-та облетница својега делования во Камнику. Веселимо се, ке такрат во па посебна приоритетам. Тоа такрат во жилето 2009.